Клуч за баланс помеѓу живот и кариера. Вечна борба. Вечна борба за да се стави, да се оддели едното од другото, бидејќи несвесно си ги носиме и работата дома и домашниот живот на работа. Пред се свесност, поради што јас го носам, значи, едното со другото, и едноставно разграничување, поставување на граници. Сега сум на работа во овој момент, во овој момент ќе се насочам кон работата, а и кога сум дома, обратно. Оставам сѐ што е на работа, на работа, излегувам од работа и продолжувам со својот живот. Сепак една позитивна врска со себе, еден убав позитивен разговор или разговор со себе за да видиме до каде сме, што сме, добро поставување на граници, една отворена комуникација, пак ќе кажам, со сите, меѓутоа и со домашните, када сум, да им се постави граница дека јас сум на работа, ве молам, најдете начин и време како да ми соопштувате одредени работи, исто и работните обврски. На работа сум до 5, ќе ве замолам до тоа време да ме известувате за сѐ што треба. Нели, немаш сѐ уште основано семејство, немаш сѐ уште деца и се викаш, океј, некои од работиве ќе ги сработам дома. Меѓутоа, како растеш, се развиваш како индивидуа, едноставно решаваш дека имаш потреба од време за себе, имаш потреба од приватен живот и ги поставуваш тие граници. Денеска ќе го сработам ова, доколку не можам, ќе го сработам утре од сабајле. Меѓутоа, си поставуваш свои рокови каде што можеш да ги сработиш тие работни задачи.